Зголемувањето на платите на функционерите за 78% ја отвори Пандорината кутија и очекувано го зголеми револтот во сите сектори, особено во услови на економска криза, вели универзитетскиот професор Борче Треновски. Потенцира дека во економијата постои економско правило дека платите никогаш не може да ги победат цените. Платите никогаш не може да ги победат цените. Значи, тие треба да го зачуваат економскиот стандард, меѓутоа тешко е да го победат. Од тие причини, самото зголемување, последно зголемување на платите кои се случи пред сега функционерите на видни позиции, од таа ситуација создаде револт, долеа масовно огнот и отвори Пандорината кутија, односно не требаше дискусијата да ја отвориме од таа насока. Платите се разбира, треба да го заштитат стандардот, меѓутоа ова беше претерано зголемување, беше направено во период кој, како да кажам, предизвика определен револт, предизвика барање гледат од различни сегменти, различни министерства, различни институции зголемување на платите. Е сега кога зборуваме за зголемување на платите пред се во кризата како што сега се наоѓаме, гледаме дека имаме ситуација во која имаме определени инфлациони очекувања баш поради она што се случува околу нас, зголемување на глобалните цени и така натаму. Знаеме дека платите од една страна граѓаните сакаат да чуат, го зачуваат стандардот и така натаму. Меѓутоа, ако се зголемат цените за исти процент за кој се зголемат платите, тие нема да добијат ништо. Ќе добиеме исто ниво на животен стандард. Платите во јавниот сектор ќе растат според добро воспоставен систем и една методологија која ќе ги опфати сите во јавниот сектор, вели министерот за финансии Фатмир Бесими. И тоа е важно за вработените во администрација да имат соодветни плати, да имат систем што ги следи тековите економски и трета работа да бидат еднакви фер за сите. И тоа веќе го правиме и тука ние во синдикатите гледаме партнер да ги реши овие работи. Според професорот Треновски, ако треба директно да се зборува за зголемување, треба тоа да бидат сите силни сектори. Образование и здравство треба да бидат први, а не функционерите. Што се однесува во јавниот сектор? Самото зголемување на минималната плата и она што остана голем дел од позициите незголемено и така натаму, тоа предизвика гледате до допробителен револт. Иако владата најавува дека тоа ќе се случи во некој следен период, се додека не се случи во ваквата состојба кога растат цените и стандардот еродира, револтот станува голем и тука мора да се направи нешто со цел да се смират тие очекувања. Она што е дополнително специфично за јавниот сектор е што секое зголемување на платите во јавниот сектор е поврзано со собирање на даношни приходи. Значи во приватниот сектор е една работа, тие мора да го зголемат цената на производот, продуктивност и така натаму, кај во јавниот сектор ситуацијата дека мора да се обезбедат јавни приходи или да се скрати од некој приход, односно определен расход кој е требало да се направи, определена капитална инвестиција, определен социјален расход со цел да се надоместат платите. Според економските аналитичари, и за два месеци од сега да се намалат платите на сите раководни позиции кои си ги зголемија, платите за 78%, револтот, очекувањата, влијанието на цените, ќе останат да направат штета. Во пролетниот извештај на Светска банка се наведува дека платите се во пораст, но дека вредноста на парите и продуктивноста во пад. По однос на покачувањето на платите за 78% од Светска банка потенцираат дека не е најдобриот начин. Синдикалците револтирани сметаат дека не може функционерите да бидат попродуктивни од работникот и да си дозволат плати од по 2000 евра.